Ako može mikrofon? Ама на линке се уклучам, не можам да... Не, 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 Përta kemet e tila intenzive dhe Lëvizja 5.7 pjesë aktive në gjithë këtë proces që Macedonia këtë rukëtim të integrimit euroatlantik ta përfundoj me sukses. Në këtë vi vlerësojmë që procesi i themelimit të Komisionit Qendror Zjellor duhet të përmbillet me sukses dhe referendumi i parapar në gjithë këtë proces duhet të jetë i sukses shumë dhe kjo është interesi gjithë palve, gjithë fjedotarve të aktive. За движението Беса цени дека државата е во многу критична состојба, во многу значајна позиција да продолжи сериозно во процесот на евроинтеграција. Затоа и овој состанок го поздравуваме. Интензивните преговори на политичките чинители се многу важни. Затоа ние ќе придонесеме активно да овој процес на преговори заврши со договарање меѓу политичките партии, да Државната изборна комисија се формира, референдумот да биде успешен во правесно организирање и надавање на можност на сите граѓани, а слово да се изјасна, да ја изјасна својата волја, се со цел Македонија еднаш за секогаш да биде членка на НАТО и на Европската унија. Благодарам. Зашто точно му спомарате? Сигурно ще
daljina K. Бидејќи не се исцрпени сите опции, останува во наредните денови да се разговара. И очекувам сите да дискуваат храбро и да не ја пропуштиме оваа историска шанса. Johnny.
Ostanati da stavljaju, kako što kažem, da se dugo i očekuju izjaviti da bi bili
ovo informativno izdanje je pozvalo na ovo učuvanje u životu. To je već takav ne nego Hvala.
tudi zdaj, ker... Сепак премиерски изјава имаме сета таму полека, значи полека. Колку ви е сложено да се преместиме, имаме време, ќе причека и опозицијата, не е проблем, за да се вратите после тука. Не, тука, тука. Не, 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 Он сега му ке дава таму изјава, така? Да, да. Јас тоа ви кажувам, да се организираме полека, да се дали може да се префрлиме па да се вратиме сега. Ајде. Знам, за тоа разговараме сега. Не, не, не. Може прво Мицковски па. Дали ние да чиме само што ние викаме. Ајде. Значи, џабе не му ни нема да се вербале кој не може. Значи, ние сме подготвени уште се... Дали се разбираме? Не се разбираме. Ние сме подготвени. Меѓутоа, имаме таму цел сетап наместено. А што преди? Да, нас не е проблем што треба от тука се да одиваме таму да се наместено, а после па да се вратиме. Така, да стоек на време со нас тоа не е проблем. Мога се минува проблема. Само време губиме Да, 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 да
Да.
Шоре Грагени, Шоре представници на медиумите. Трае долго разговорите, разговаравме за доста суштини. Сето тоа обрзано со процесот за кој што исправе на нашата земја, односно предстојниот референдум, а согласно предстојниот референдум и формирањето на Државната изборна комисија. Како што разбравте, веројатно од претходните учесници на разговорите, продолжува разговорите со опозицијата, веројатно недела вечер или понеделник наутро, што тоа ќе го договориме преку вас медиумите и ќе ги информираме и граѓаните. Тоа што сакам да го кажам, а истовремено уште еднаш да потсетам, стратешки цел на нашата земја Република Македонија и на сите парламентарни партии во собранието на Република Македонија се полноправното членство на Република Македонија во Европската унија и НАТО. Компромиси нема за стратешките цели на Република Македонија. Амнестија, директна или индиректна, нема. Ке дадеме шанса на диалогот и разговорот се додека тоа е возможно. Секако при тоа, парламентот продолжува да работи и разгледувањето на измените и дополнувањето на изборниот закон продолжува во парламентот на комисиите. Напоменувам дека очекувам на лидерска средба да се договори и имплементацијата на Државната изборна комисија. Тоа е моето очекување, а со тоа и очекувањето на парламентарното мнозинство. Повелете. Илјана Костич има. Премиере, вчера и денеска го потенцирате прашањето на амнестијата. Дали тоа беше клучен услов за опозицијата да прифати формирање на Државната изборна комисија? Кога ќе завршат лидерските средби, јас ќе соопштам се што треба да соопштам. Давам шанса лидерските средби да доведат до решение кое што ќе значи успешен референдум како процес, Македонија ќе стане членка на НАТО и ќе добие датум за преговори. Ќе почне преговори со отварање на поглавјата во јуни 2019 година. Касамија Квинти изјавија дека има разлики. Дали воопшто постигнавте согласност за некои од барањата на опозицијата и кои разлики останува да ги разбиете на наредната лидерска среда? Се двоумев дали во моето враќање да зборувам во суштините и деталите, и заклучив дека може би ќе направам некоја грешка, која што за прашање кои што лесно се договараме, или сме многу близко, или сме потврдиле, би нанесе штета да се вратиме повторно на процесот. Така да, има прашање кои што лесно се договарат, има прашање кои што не се договарат лесно. Но верувам дека сите сме свесни дека процесот е во броени делови. Зошто? Заради тоа што сакаме на времено да спроведеме референдум, после кој успешен референдум ќе следуваат уставни промени во македонскиот парламент, за да можеме рано идната година да очекуваме одлука и во грчкиот парламент. Тие рокови се поврзани. Согласно тоа, јас очекувам на следната лидерска средба да објавиме решение, односно се надевам решение кои што ќе значат договор помеѓу власти и опозиција. Колеги, благодарам за времето. Благодарам на сите. Колеги, само да ве повикаме, се наместите на истото место за избор. Сите така да имат уште некои 5 минути.
Часовниот состанок што го имавме ете во скратен формат, онака како што беше пракса во минатото. Разговаравме генерално за оние теми кои што веќе ви се познати на јавноста, а се дел од оние преговори кои што започнаа таму некаде март-април месец оваа година. За некои од темите имаме приближување во ставовите, за некои немаме приближување во ставовите. Се договоривме генерално во недела навечер или во понеделник наутро да ги продолжиме разговорите на во овој формат. Да видиме како ќе се развиваат, па понатаму ќе дискутираме околу деталите. Инако ја користам оваа прилика исто така да кажам определен мој впечаток, кој што не се темели на чувства, него заложби на ВМРО-ДПМНЕ, да а тоа се вистинските европски вредности и принципи, а не само декларативни заложби. Доколку на вистина се стремиме кон европските вредности и принципи, така треба и да се однесуваме и истите вредности не само декларативно да ги соопштуваме, туку и да ги применуваме во дело. Што подразбира тоа? Тоа подразбира почитување на законите и почитување на Уставот и да превенираме било каков обид да се изигра волјата на граѓаните, односно да се поставуваат повеќе смислени прашања за круцијални теми кои што
кој што ние, како граѓани, сме загрижени за едината на ладаш. Благодарам. Зашто не? Па јас не би ги зборувал деталите, би дискутирал малку повеќе после оној сет на преговори кои што ќе следуваат до прва, тоа се рековме или во недела или во понеделник наутро. Така што да му оставиме шанса на процесот да се развива, па ќе видиме како ќе заврши. Инаку оптимиста сум за делот темите, имаме напредок како што кажав, за делот темите немаме никаков напредок. Генерално се ограничува до моментот на формирање на составот на Државната изборна комисија. Дискутиравме за оној обид кој што има владата, нели парламентарното мнозинство, кој што го коментиравме во текот на вчерашната изјава која што ја дадов овдека, така што прилека тука заврши Не, тоа е уште еден груп обид да се манипулира јавноста, токму на тоа апелирав, еве на крајот од мојата изјава, не треба да дозволиме јавноста да се манипулира и не треба нашите лични слабости и недостатоци да ги покриваме со реченици кои што имаат единствена цел да го свртат вниманието од реалните теми и реалните проблеми и да се манипулира јавноста, треба да станеме принципиални, честни и искрени во намерата, така да, еве, јас уште еднаш ќе повторам, оставаме процесот да се развива, па ќе дискутираме за детали по нека. Значи, не сте побарале амнестија? Референдум и прашањето што вчера премиерот го објави. Се уште не сме стигнале до тие теми, кој ќе стигнеме до тие теми, јавноста ќе биде. А во ВМРО како ќе стават? Таму имате стигнале довератно до овие теми? Не, напротив, денес кај имаме состанок на извршниот комитет, централниот комитет, со пратеничката група и јавноста ќе биде информирана. Ви благодарам на сите, имајте убав ден. Thank you.